Судот на првообвинетиот во случајот Рекет Бојан Јовановски или Боки 13-ка денеска му изрече казна затвор од 9 години, а на второобвинетата Катица Јанева затворска казна од 7 години. Судот Бојан Јовановски го прогласи за виновен за сторените кривични дела, примање награда за противзаконито влијание и за перење пари, а Катица Јанева за злоупотреба на службена положба и овластувања. Судот за определување на казните за сторените кривични дела, рече судијката Васка Николовска Масевска, се водел од олеснителните како брачен статус, но и отежнителните околности како угледот и положбата на обвинетите. Судијката Николовска Масевска при објавувањето на пресудата за предметот рекет рече дека во казната ќе им се пресметува времето поминато во притвор. Обвинетата Катица Јанева го прифатила влијанието на Бојан Јовановски и го пречекорила своето овластување и за себе прибавила значителна имотна корист, мебел и 50.000 евра. Обвинетата Катица Јанева во ноември 2018 година предложила мерка притвор за обвинетиот Јордан Камчев во предметот Империја со влијание на Бојан Јовановски. На 24 декември до Апелациониот суд Скопје предложи мерката притвор да се замени со мерка куќен притвор, рече судијката во пресудата. Во образложението пак за пресудата против осомничениот Бојан Јовановски, судијката Масевска истакна дека обвинетиот со незаконски прибавени средства купил луксузни облеки од различни светски брендови. Освен казна од 9 години, на Бојан Јовановски судот донесе одлука да му се конфискуваат 12.000 евра.